Полетувалиштето за парагвајдери на Мечкин Камен на височина од над 1400 метри нуди многу добри услови за летање, а Пелагони одлични терени за слетување. За да се лета по 6 часа на височина од 3000 метри и да се минат 180 километри е предизвик, возбудување и вистинско уживање, велат учесниците на годинашното светско првенство. Некои се за прв пат во Македонија, а други теренот и временските услови ги познаваат многу добро. Тука сум втор пат. Еднаш бев пред 5 години за светскиот куп со екипа од Јапонија и поминавме прекрасно. Условите се многу добри, влажноста на воздухот е многу добра, а исто така има и многу сончеви денови, што е подобро отколку да врне дошт. Прв пат сум тука. И за прв пат филипинските острови учествуваат на светско првенство. Ова е убава земја, Крушево е убаво место, а луѓето многу добри. Среќен сум што сум тука. Прекрасно место за летање и мислам дека ќе поминеме две убави недели. Времето е многу убаво. Термичките струјања се многу добри, не се силни. А локацијата е одлична за одржување на овој шампионат. Учесниците на годинашното светско првенство летаат на релација Крушево, Прилеп, Битола. Имаме 49 зими учеснички, 150 надпреварувачи и уште можеби повеќе од 150 нивни асистенти, лекари, масери, помошници. Ова е голема промоција за Македонија пред се и за Крушево како туристичка дестинација. На ова светско првенство организаторите очекуваат парагвајдеристите да достигнат дневен просек на прелет од 100 километри, а со помош на поволните термички струјања кои ги има во овај дел на Пелагонија, секој лет во просек ќе биде меѓу 6 и 8 часа.